Нашите клиенти се соочуваат со бројни прекршувања на права и дискриминација, вклучувајќи и прекршување на нивните здравствени права. И покрај недовербата во системот и институциите, некои од нив беа мотивирани да ги раскажат своите случаи. Во ова видео ќе видиме случаи на директна дискриминација кон луѓе кои употребуваат дроги од страна на матичните лекари. Бев прво тука, кај докторката Весна. Она си отиде у пензија и ми го фрлија картонот. Ми вика: „Еве ти го картонот у рака, најди си матичен лекар.“ Сега у Чаир најдов матичен лекар. Одбиваат да ни бират матични лекари со „Немаме место веќе, извини.“ Или „Не сакаме со вас да имаме работа, ние не лечиме наркомани.“ Мојот матичен не ми е во Шуто Оризари, иако живеам 200 метри од него, туку треба да патувам 13 километри во Ѓорче Петров, па да ме прифати. Значи, уште се гледа неправдата на наркоман и на обичен човек. Правото на здравствена заштита е уставно право загарантирано на секој граѓанин. Здравствените услуги треба да се постојано достапни и пристапни за сите подеднакво и без дискриминација. Меѓутоа, ваквите постапувања од страна на матичните лекари ги исклучуваат луѓето кои употребуваат дроги кои се на опијатна зависност од правата од здравствена заштита. Истовремено ги подложуваат на нееднаков третман во однос на други пациенти и им го оневозможуваат и отежнуваат правото на пристап до терапија. Државата е должна да обезбеди заштита од дискриминаторските практики согласно позитивните прописи, каде е забранет секаков облик на дискриминација врз основа на припадност на маргинализирана група и здравствена состојба. И запомнете, лекувањето е право, не е привилегија.